Од 7 до 12 август со чаша ладно пиво, добра храна и музичка позадина, скопјани на Скопското кале ќе го слават 10-тото јубилејно издание на Пиволенд, фестивал кој веќе со години е синоним за градот. Домаќини ќе бидеме на големи регионални, но и домашни музички имиња, истакна денеска градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски на закажаната пресконференција. На овогодишниот Пиволенд ќе има богата музичка програма. За љубителите на фудбалот, со оглед на тоа што во истото време се одржува и Суперкупот во градот Скопје, ќе има посебни содржини на кои што ќе можат да уживаат навивачите на фудбалот кои што ќе бидат во моментот присутни на Пиволентот. Оваа година, како и изминатите девет, градот Скопје одвои 600.000 денари за фестивалот. Пиволент е само најава за големата градска забава насловена Супер Скопје. Само сакам да напоменам дека Скопје за прв пат ќе има една навистина голема забава секој викенд, почнувајќи, нели, од 18-ти, насловено како Супер Скопје. Освен подготовките за Пиволенд, градоначалникот Трајановски истакна дека градот е веќе подготвен за големиот спортски спектакл УЕФА Суперкупот. Тој најави презентирање на неутралната фан зона во недела на плоштадот Македонија. Почнувајќи од јавното претпријатие улици и патишта, веќе гледате дека улиците ќе бидат, значи, многу добро обележани и осветлени. Исто така комунална хигиена интензивно работи, киот на Вардар, ако го видите, значи, никогаш не бил подобар, околу зеленилото, околу исто сигнализацијата која што е, исто така беше надлежност на градот Скопје, таа завршивме малку поодамна, според која што сигнализација ќе бидат насочувани гледачите да одат на арената Филип Втори Македонски. Уште еднаш Трајановски упати апел до угостителските објекти да ги задржат стандардните цени и во пресрет на УЕФА Суперкупот. Очекуваме огромен број на навивачи, значи повеќе од 20.000 странски навивачи да го посетат Скопје. Настана една состојба што хотелите ги дигнаа многу цените. Мојот апел беше неколку пати, еве и сега поново ќе упатам апел да цените бидат понормални, за да можеме да оставиме добар впечаток во Европа. Скопје е на готовст да ги пречека страсните навивачи на двата големи фудбалски клубови, Манчестер Юнајтед и Реал Мадрид, а спортската еуфорија веќе се очекува да започне во викендот кој следи.